првиот состанок на управувачкиот комитет на проектот математичка дебата, кој што беше награден од Европската комисија преку Еразмус Плус програмата и поддржан од Националната агенција на Европски образовни програми и мобилности како еден од трите проекти во клучната акција 2 стратешки обуки во образование. Како што ви кажав, проектот се вика математичка дебата. Зошто се одлучивме да направиме апликација на оваа тема? Веројатно знаете дека неколку години кои што поминаа зад нас, бевме сведоци на многу дискусии во нашата земја околу потребата да се изучува математика, дали е доволно застапена во нашите образовни програми и некако сите работи наведуваа на многу негативна дебата околу изучувањето математика и потребата од математика. За разлика од состојбите во нашата држава, во Европа не е така. Значи, компетенциите кои што опфаќаат познавање на математика во Европа, која што се изградува како економија на знаење, се многу, барањата се многу високи и изучувањето математика е во топ приоритетите. Сакајки да ја надминеме оваа дупка и да помогнеме и во нашата држава да се развие една позитивна математичка дебата, ние се одлучивме да аплицираме за овој проект, барајќи извонредност во изучувањето математика преку подигање на мотивацијата кај учениците за изучување, сакаме да ги ставиме во малку проактивна улога, да ги прашаме што тие сакаат да прават, на кој начин сакаат да прават, каде ние како наставници треба да се промениме, дали може би треба да се растеретат наставните програми од некои содржини. И направивме една успешна апликација, затоа побаравме помош од нашите проектни партнери, 7 на број, значи 3 училишта во таргет групата кои што работат со ученици од 11 до 15 години. Тоа се училиштето Љубен Лапе од Општина Аеродром Скопје, Македонија, училиштето Свети Климент Охридски од Аксаково, област Варна, Република Бугарија, и училиштето Михаје Минеску од Алба Јулија, Романија. Тоа се трите партнерски училишта. Понатаму партнер ни е Универзитетот Неофит Рилски од Благоевград, Република Бугарија, и две организации кои што поддржуваат математички истражувања, тоа е Сојузот на истражувачи на Македонија и Сојузот на математичари од Кипар. Така што направивме еден убав тим, ќе можеме да работиме на целите на проектот, кои што меѓу другото имаме и задача да го модернизираме процесот на едукација, работејќи на развој на е-платформа како модел, модерна технологија, која што би се применувала во наставата по математика, а би се фокусирала на користењето на информатичката технологија и мобилните апликации во меѓусебната комуникација помеѓу учениците од различните земји, давањето на поддршка и помош во изучувањето математика, избор на наставните методи, дискусија околу примените на тие методи во практиката, поврзување со реални, со животни проблеми и при тоа
совладувајќи некои вештини на комуникација, јазични вештини, кои што се исто така битни во процесот на едукација, на учење. Зошто според вас немаат мотивација учениците да учат математика? Дали секогаш проблемот може да се најде кај мотивацијата на учениците или може би е взаемен со наставниците? Веројатно е взаемен. Значи, не секогаш треба да ја бараме вината во учениците. Може би треба и ние малко да се промениме. Може би треба да го прифатиме предизвикот на промени, да воведеме некои и да развиеме некои нови, иновативни методи за едукација. И секако, заради тоа што сега информацијата е многу достапна, брзо достапна, малку повеќе да се базираме и на модерната технологија. Дали стравот од математика го делат и другите држави, односно учениците од другите држави? Да, предходница на овој проект беше едно истражување во контекст на ПИЗА мерењата што се прават на европско ниво, каде што целта ни беше да видиме дали постоењето или изборот на математика како наставен предмет и неговата омиленост кај учениците е адекватна и слична во земјите во регионот. Така е, меѓутоа факт е и дека учениците во Македонија постигнуваат ниски резултати на тие тестирања, сакајќи да фатиме чекор кон подобро образование, кон подобар пристап понатаму кон инженерските професии. Навистина мораме да действуваме во периодот помеѓу 11-тата и 15-тата година, кога од психолошки аспект преминот од конкретно кон абстрактно мислење е најголем и може би тука се наоѓа и причината за омиленоста, односно неомиленоста на наставниот предмет математика. Во која насок? Извини, Игор. Статистички е гледано колку математиката, т.е. колку деца сакаат да учат математика. Имавте некои статистички податоци? Во принцип, сите наши ученици треба да бидат способени со математички вештини. Не е овде прашањето дали сакаат или не сакаат. Навистина, обштествениот развој не тера, колку и да бидеме скептични, да мора да се едуцираме во јазикот на броевите, во јазикот на технологијата, во јазикот на постапките, алгоритмите. Ако сакаме понатаму да се изградиме и нашите ученици да се изградат во успешни личности кои што ќе придонесат за развојот на економијата и ќе си обезбедат солидна екзистенција и на себе и на своите семејства, тие мора да практицираат математика, а ние мораме да се потрудиме и да им помогнеме да ја надминат таа бариера, да воведуваме иновативни методи и се повеќе да разговараме со нив, да ги слушнеме нивните барања, нивните сугестии, нивните потреби, затоа што исто така е факт дека досега учениците скоро и да не беа прашани за ништо кога се случува овие промени во курикулумите, во националните наставни програми. Што според вас треба се промени? Дали начинот на предавање, дали учебниците, дали наставните материјали? Што конкретно треба се промени? Учебникот е едно од средствата за користење во наставата. Тоа е изворна знаење, но не е единствен извор. Пристапот кон наставниот материјал, приодот кон изучувањето е она клучното. Заради тоа, сакаме да ја смениме улогата помеѓу наставникот и ученикот, може би да си ги заменат местата, може би да ги поставиме во ситуација малку да критизираат, да бираат сами постапки на кој начин ќе си помогнат во решавањето на проблемите и при тоа да учат.
да учат, да се развиват, да дебатират, да коментират. И на тој начин љубовта кон изучувањето математика да се зголеми, веројатно на тој начин ќе биде бидат подобрени нивните резултати на тестирањата по математика. Тоа ние би сакали да го провериме после во втората фаза, тамо некаде после 18-тиот месец од реализацијата на овој проект. Инако овој проект ќе биде поддржан 2 години, односно 24 месеци и ќе трае до ноември 2018 година. Како беше бројката на Европа? Колку требат работни места со математичари? Многу. Имаше едно истражување од страна на Британската агенција за економија, каде што до 2030 година бројот на работни места кои што ќе бараат поседување на математички вештини е некаде над 2 милиони. Ние мораме да ги спремиме нашите ученици да се фатат со тој предизвик, да ги спремиме да бидат компетитивни на пазарот на трудот и да ги поседуваат овие вештини. Значи, взаемно испреплетени математичките, дигиталните компетенции и јазичните, односно комуникацијските компетенции. Ние сме партнери во овој проект. Нашата улога е да придонесеме да се подобри, како што каже професорката предходно, целокупниот успех по математика на нашите ученици, како во на домашните тестирања и надпревари, така и на светско ниво. Честопати се прашуваме зошто ги постигнуваме овие резултати, па наш придонес тука на оваа средба е да ги споделиме нашите искуства, нашите позитивни практики, што е она што ние како практичари од училница сметаме дека ќе даде позитивен придонес за промената на ситуацијата, затоа што вообичаено кажуваме дека нели наставниците не се слушнат и дека се прават промени, дали се тие добри или не. Некогаш, да речеме, заборава да не подпрашат, ево, ова е наша можност и ние со нашето искуство да помогнеме во овој проект да се направат добри методи, добри приоди, добри практики за воиднина, во кои што бенефит ќе имаат и двете страни, не само учениците, туку и наставниците, затоа што образованието воопшто е една гранка во која што не се образуваат и развиваат само учениците, туку и ние од другата страна, наставниците, континуирано. И се надевам дека ова ќе придонесе за подобар професионален развој на кадарот, а тоа пак ќе придонесе и подобар успех во нивната работа и подобри постигнати резултати од страна на учениците. Конкретно според вас, што треба да се направи? Кои се првите чекори за да се смени ваква ситуација? Па, знаете како, вообичаено кога одите на доктор и сте болни, докторот не кажува што треба да правите, прво ве прашува што вие, така и ние се учениците. Најважно е да го слушнеме нивното мислење, најважно е да се прилагодиме на нивните потреби, секогаш да тргнеме од она што е интуитивно знаење, од она што е нивно претходно искуство, па да можеме на него да градиме. Особено учениците се радосни кога се прашани, тие сакаат да учествуваат во креирањето и на часот и воопшто на наставата. Сакаат да ги договараат датумите за писмените работи, сакаат да, нормално, како ученици да ескивираат, меѓутоа сакаат и да покажат дека се квалитетни, добри, сакаат да сакаат и тие да се почувствуваат како дел од целата оваа пазла, како да ја наречам, наречена образование и математика, вклучително во неа. Колку актуелна да Кембридж програма ви помага за да ги мотивирате младите да сакаат математика или треба и едноставно друга програма да се прави? Па, да бидам искрена, иако се крена една голема фама околу Кембридж програмите, дека тие се не соодветни на нашето подневие, дека наводно нашите програми до сега беа одлични, може би тие и беа, затоа што беа направени за едно друго време, за едни други генерации, овие генерации на ученици, велиме се раѓаат со диплома, тие постојано имаат прилив на информации и за нив таквиот период беше застарен.
Јас предавам на девето оделенци и да ви кажам, иако го фатија крајот од Кембридж програмата, се воодушевени да работат според методите и начините, што значи повеќе активна настава, што значи повеќе истражување, повеќе работа на компјутери, интерактивно за време на целиот час. Тие се лидери на часот, јас сум само нивниот водач, јас само ги упатувам и подпомагам онаму каде што ќе скршнат и се чувствуваат, самодовербата им се зголемува и затоа се чувствуваат посигурни и дури кажуваат, ова е по Кембридж, ова денеска што ќе го работиме е по Кембридж, што значи дека во училница имам позитивен резултат и ефект од примена на овие програми, иако нивните родители дома се уште негираат дека е тоа така, веројатно затоа што се научени на она што тие го учеле по габиле ученици. Очигледно дека резултатите опаѓаат. На писа тестирањето сме најлоши убедливо од годините кои што предходеа. Дали опаѓа и интересот за математика некако логично? Не, јас мислам дека интересот за математика опаѓа како што растат децата. Јас сум предметен наставник и кога учениците ќе дојдат во шесто одделение во предметна настава и кога вообичаено на првите часови ги прашуваме кој е вашиот омилен предмет, не дека затоа што сум наставничката по математика, меѓутоа со задоволство кажуваат дека многу полесно и моди да работат и сакаат повеќе да работат математика отколку да речеме општество или природа или македонски јазик. На прашањето зошто е тоа така? Затоа што побрзо се совладуваат содржините и им одзема помалку време. Е сега математиката од прво до пето одделение е како описменувањето во јазикот и затоа веројатно и моди полесно, веќе од шесто одделение нагоре се приоѓа кон математиката како кон наука. Нам учениците ни доаѓаат подготвени за работа, значи со љубов кон математиката и веројатно сега прашањето е дали тука голем удел во љубовта или во опаѓањето на интересот за кај учениците имаат и наставниците. И секако дека имаат, иако има нови генерации на наставници, иако има континуиран професионален развој на наставниот кадар, сепак е возрастните промените одат поспор и некако настанува еден расчекор во движењето напред. Тоа продолжува да се развива така во средното образование, еве сега дури ќе се имплементираат од следната учебна година и програмите по Кембридж во средно. Меѓутоа, нашите ученици кога ќе дојдат после девето одделение да ни соопштат како е во некој од средните училишта, се со мала доза на разочараност. Знаете како тука вие сте поотворени со нас, вашиот пристап е по-мајчински, таму некако е целиот амбиент по-круч, што значи дека сигурно и наставниците имаат огромен удел во опаѓањето на интересот. Не е дека ги немаме способностите, не е дека не можеме да постигнеме, веројатно сите треба да го менуваме начинот на комуникација и интеракција во нашите образовни институции.